До петок, политичките партии имаат рок да ги достават предлозите за членови на избирачките одбори, за да можат да се спроведат постапките во рамки на Општинската изборна комисија. Откако ќе се добие овој список, Општинската изборна комисија ќе може да ги формира избирачките одбори кои ќе ги спроведат изборите. Информираат од Општинската изборна комисија. Крајниот рок за доставување на кандидатури за градоначалник пак е 7 ноември до 24 часот. За тогаш веќе се формирани и групи за дежурства до утврденото време. До Општинската изборна комисија сѐ уште не е пристигната ниту една кандидатура за градоначалник на општина Штип, ниту од независни кандидати, ниту од политички партии. По обичај сите го чекаат последниот ден за доставување на кандидатите. За сега е известно дека ќе има најмалку пет кандидати. Освен веќе сигурните ВМРО, ДПМНЕ и СДСМ, свои кандидати најавија и ТМРО, Интегра и независниот кандидат Трајче Митев. Воонредните избори за градоначалник на Штип се закажани на 13 декември, а вториот круг е на 27 декември. На последните предвремени парламентарни избори на 15 јули годинава во Штип имаше 77 избирачки места, а 41 813 граѓани имаат право да гласаат.